Честа е голема моја затоа што бев поканата од организаторот на овој женски економски форум, Сдруженијето на жени менаджери Елит, и на огромно задоволство денеска сум тука заедно со сите прекрасни учеснички, преку 250 жени некаде од цел свет, кои што учествуваат на форумот. Гесто е позната платформа, светска, може би една од најсилните би кажала, која што се занимава со афирмација на жените во делот на бизнисот, меѓутоа и во други сфери на делувањето во обштеството. Елена Лука со тоа што го работи и еве долги години сум во делот на бизнис и во некои други сфери во кои што работам, работам во дел на мода, во дел на градежништво, едноставно со своите примери и практики за успешност во делот на бизнисот. Денеска сум поканета за да еве презентирам дел од мојата работа и воедно проекти кои што тековно ги работиме во моментот во Македонија на пазарот, како дел од една доминантна, би кажала, бизнис фела, како што е градежништвото, меѓутоа со јасен доказ дека ете една жена во бизнисот може да биде успешна, без обзир што е ова машки бизнис. Така да имаме и промоција на наши проекти, тоа е комплексот Футура, тоа е еден огромен капитален проект за нас, околу 48.000 метри квадратни објект, со се пропратно, така да денеска имавме чест заедно со сите други членки на Гесто да се запознаеме, да работиме на глобализација на женскиот квалитет, на промоција, на афирмација, на барање на различни системи на промоција на женскиот квалитет, како и системи на финансирање, за да можеме да дадеме поголеми резултати и нормално да лобираме за поголемо учество на жените во некои управувачки структури во компаниите, каде што би можеле да носат одлуки и да имаме се поголема учество и поголем авторитет во делот на менаджирање на политиката, на економијата, барем во една држава, како и во некои други сфери на делување. Елена Лука си има некој свој начал на функционирање. Нормално, според мене, визијата е првата и основна работа која што треба да биде водечка. Значи, еден уникатен концепт, уникатна идеја секогаш. И нормално, проследена со многу-многу работа, труд, следење на тенденции на развој на бизнисот во светот, на светско ниво, и еден одличен тим позади себе, така да тоа гарантира резултати. Интегритет, отворено работење, искреност кон клиентите, огромна професионалност и премногу работа. Тоа се одредени системи на функционирање и начала кои што и Гесто ги има во своето функционирање и кои што се констатирани како примери кои што даваат резултат. Така да, затоа може би се пронедов во работењето на таа платформа, каде што е предводена од 100, би кажала, најквалитетни лидерки во светот, кои што потоа создаваат други крила на делување и некаде, еве, оваа платформа содржи околу милиони веќе учесници, дел од оваа заедница, бизнес заедница на жени. Така да се подударат нашите начала, меѓутоа Елена Лука со своите примери денеска покажа дека искуствено многу години со следење на своите начала, меѓутоа и со формирање на можности за финансирање, како што беше Елена Лука фондација, за која што може би многу малку се знае, затоа што не сме правеле промоција на тој дел и со години работиме, финансирање на жени за стартни бизниси. Едноставно, многу има начини како да ги промовираме жените и како да почнат своји бизнис единици, и со многу едукација и многу работа да прават едни резултати.